Честопати, трчајќи во животот по она невозможното, забораваме како е да се биде вистински човек, забораваме како е да се биде джентлмен, забораваме како е да се биде умерен. За да видите како тоа се прави во вистинската смисла на зборот, останете со нас. Нашиот следен гостин е вистински джентлмен. Во светот на познатите, постојат голем број на мажи кои што се издвоиле со својата харизма и кои секогаш ќе ги паметиме како джентлмени и пример за она што значи да се биде вистински маж. Секако, сите целиме да бидеме како дел од нив, но автентичноста и понатаму е она што е најважно кога бираме каков човек сакаме да бидеме, а денеска можностите и толеранцијата се далеку поголеми отколку некогаш порано. Сепак, доколку сакате да се издвојувате, како дел од познатите мажи, кои важат за вистински джентлмени, еве ви неколку кои може да бидат ваша вистинска инспирација. Од нив можете да научите за добрите манири, за доброто однесување и секако, за добриот стил. Шон Конери. Навистина не е ни чудно што Шон Конери бил избран за улогата на Джеймс Бонд и што до ден денес важи за еден од најдобрите актери кои што ги играл агентот 007 во историјата на овие филмови. Неговите стапки ги пратат и останатите актери, како што се Пирс Броснан и Даниел Крег, но сепак Шон Конери е посебна приказна. Тој важел за еден од најголемите джентлмени во светот, кој своето однесување и својот стил достоинствено ги носел во текот на целиот негов живот. Незаменливиот холивудски шармер, Джордж Клуни, е еден од најпосакуваните машки актери за кои зборуваат жените. Тој бил познат уште во почетокот на неговата кариера, кога ја играл улогата на хирург во серијата ER. Сепак, својата најголема популярност ја доживува во неговите постари години. Тој важи за вистински холивудски шармер, кога се појавува неговата седа коса, која набрзо станува негов заштитен знак. Тој секогаш облечен елегантно и на ниво, и има развиено вистински джентлменски манири и постојано помага на голем број на луѓе во светот преку неговата фондација. Ричард Гир, уште еден шармер кој ни доаѓа од Холивуд, и на кој седата коса исто така му е заштитен знак. Актерот кој може би е познат по својата улога во филмот Pretty Woman, во текот на целата негова кариера, тој добивал улоги кои биле навистина слични на тоа каков е тој во приватниот живот. Тоа се улоги на добри и искрени мажи кои имаат вистински манери и стил. За неговиот приватен живот не се зборува многу, бидејќи не бил од големи скандали, и својата приватност секогаш се чува за себе, што е една навистина джентлменска навика. Хью Джекман. Ова е еден од актерите кои ни покажува дека джентлменското однесување може да постои и денеска и дека не е останало во оние стари времиња. И покрај неговата огромна популярност, една од карактеристиките по која се издвојува е неговата скромност, што е навистина редкост во денешно време. Посветен сопруг, посветен татко, со богата кариера и големи успеси. Во текот на неговиот живот многупати се борел со ракот на кожа и секогаш излегувал како победник. Райан Гослинг. Тој е еден од холивудските шармери на новото време, па не е ни чудно што со својот шарм успел да ја освои една од најубавите жени во светот, Ева Мендес. Райан Гослинг е познат по своите правилни джентлменски манери на однесување, и тој важи за доста посветен сопруг и татко која чува својата приватност и својата фамилија надвор од очите на јавност. Кога зборуваме за вистинските вредности, за добрите работи во животот, не може да не се спомне уметноста, не може да не се спомне театарот. Вие кои што ја гледате емисија, добро знаете дека јас пред се сум актера, а својата кариера ја почнав токму тука со мојот денешен гостин. Тој е главниот кривец за мојата втора или трета главна улога во театар, но за мојата прва награда. Неговото дело, кое што се викаше многу врева за ништо, мене ме закити со една меѓународна награда и од тогаш, фала му на Господ, јас не застанав со тие работи. Затоа морам да кажам, вистинските вредности се многу добри доколку знаеме да ги негуваме. Една таква вистинска вредност е театарот. Театарот не би можел да функционира без режисерите, нели? Тука имаме еден човек кој што е режисер, професор и пред се многу добар човек. Дејан Пројковски. Деки, како си? Добро, здраво живо. Ти благодарам на благите зборови. Ти благодарам, еве, конечно имаме прилика и вака да се сретнеме. Навистина, како што кажав, ние имаме една историја уназад. Почнавме, нели, пред се, ти ми беше и на приемниот испит, колко што се сеќавам. И така натаму почна таа наша дружба. Не можам да не кажам дека си еден од најангажираните и еден од најдобрите признати режисери на овие простори. Како ти се доживуваш себе си?
Мислам дека уметноста е еден голем надпревар, каде што човек се надпреварува самиот со себе. Мислам дека уметноста е еден маратон, каде што човек во секоја представа, во се она што работи, мора да биде подобар од самиот себе и од друга страна некако да бидеме свесни да ја дишеме сегашноста во она што го создаваме, бидејќи на тој начин само она што го работиме ќе комуницира со публиката, така што тоа е вака кога би рекол како се гледам во уметноста, а она другото некако како перцепција ми е најважното е никогаш да не заборавиме да бидеме луѓе, бидејќи мислам дека и на професионален и на приватен план најважното е да ги задржуваме особините кои што човекот го прават човек. Во едно твое скорешно интервју спомна, јас се сложувам со тоа, дека уметноста пред се театарот е современо монаштво, дека ние сме сите современи монаси. Може малку околу тоа? Па, прво пред се, знаеш и самиот, многу е важно во уметноста да се биде посветен, како и во секоја работа, но да се биде актер или да се биде режисер, тоа е малку повеќе од професија. Тоа е начин на живот, бара голема жртва, голема посветеност и од таа страна мислам дека е едно современо монаштво, бидејќи бара голема посветеност, од друга страна пак имаме одговорноста да бидеме храбри, да бидеме смели, да се занимаваме со вистинските вредности, така што за тоа сметам дека уметноста е современото монаштво, бидејќи еве и ти како јавна личност и како еден од нашите најдобри млади актери, ја носиш, се разбира, и одговорност и мисијата со секое твое појавување. Така што, како се вика, се согласувам со Бертолд Брехт, кој што вели дека театарот треба да забавува, но се согласувам и со Шекспир, кој што вели дека театарот е огледало на живото. Така што, треба да се спои некако, да се спојат двете работи. Каде ја црпиш денја цела ова инспирација за сите овие дела што ги создаваш, што остануваат безвременски? Мислам дека секогаш сите прашања, на сите одговори на прашањата се во нас. Јас многу се воодушевив и некако ми еден од лајтмотивите во се она што работаме во еден Сумеров вавилонски еп. Има кога главниот јунак прашува каде да ги најде одговорите на неговите прашања. За животот, за бесмртноста, за смислата на животот. И мудрецот му рече дека треба да се научи да патува во своето срце. Дека патувајќи во длабочините на своето срце ќе ги открие сите одговори. И, но во исто време е најтешко човек да се научи да патува во своето срце. Така што се обидувам секогаш да сите прашања да стигнуваат до моето срце и до срцето на соработниците, бидејќи така ќе создадеме за почеток чесно и искрено дело и тога што има повеќе шанси да комуницира со публиката. А од друга страна, мислам дека човек во кога е во добра творечка и животна фаза и зрелост, треба да биде доволно стар за да знае што сака, да знае кој му се соништата, од друга страна да биде доволно млад и храбр за да се бори и да ги остварува. Така што некако се трудам овие две работи да не ги заборавам, бидејќи мислам дека театарот и уметноста е едно од малкуте места на светот денес каде што може да се сретне вистината. Во исто едно твое интервју, ти читав интервјуата, значи, кажуваш дека театарот е како скок од авион со подобран. Да, тоа е мислам на храброст, на да се создаде секогаш важно уметничко дело. Без разлика што човек работи, да работи храбро, не мислејќи на крајниот резултат. Бидејќи сите големи работи се создаваат преку експеримент. Кога човек експериментира, се обидува да го роди нешто, не да го повтори. И во таа смисла,
треба една храброст, посебно кога човек почнува да работи во големи национални театри, каде што пак театарот секогаш се занимава со крајниот продукт, бидејќи театарот треба потоа секоја вечер да продава 800 билети. И сметам дека актерите и режисерот треба да ја имаат таа храброст и лудост првиот месец толку да се слободни, да играат, да се вратиме на детето, не мислејќи на резултатот, а само преоткривајќи се себе си и материјалот. Тоа е како слободен пат од падобран, го велам јас. Бидејќи моментот кога ќе се отвори падобранот се вклучува недирационалноста која веќе треба да ја собираме представата, веќе создавајќи ја во финален производ. Што за тебе представува джентлмен? Па джентлмен за мене представува да човек кој што е чесен, кој што е доблесен и кој што во денешно време многу повеќе се занимава со суштината отколку со формата, бидејќи светот влезе во една баналност на формата и изгуби суштината. Мислам дека денешниот джентлмен и тоа како преку честа, доблеста и суштината во се она што го работи, би требало да го покажува джентлменството, бидејќи сега скоро читав еден текст на еден старец, на еден монах, кој што вели дека е многу тешко, најтешко е да се промениме самите себе, дека најлесно е да ги наоѓаме забелешките во другите или да им кажуваме што да прават, а дека е најтешко да се менуваме самите себе и преку својата промена да покажуваме на другите дека треба да тоа да го прават. И од друга страна, джентлмен мислам дека е поврзано со бескомпромисната љубов и простувањето. Дека еден джентлмен во основа мора да има љубовта кон семејството, кон сите и простувањето како врвна некоја би рекол смисла во она што го дефинира човек. Работиш со многу луѓе, си работел со многу познати актери, но пред се сите сме луѓе, нели? Колку е тешко да се работи со луѓе? Јас една од првите работи што ја сватив за актерите дека вие актерите сте како мали деца. И од друга страна, јас сум режисер кој што многу ги сака актерите, а кога многу ги сакаш актерите, ти си спремен постојано да им простуваш. Тоа е како родител и дете односот. А од друга страна, во текот на годините научив дека всушност секој процес работен е собир на различни светови. Кога ќе дојдеме 10 луѓе, тоа се 10 различни светови. Се научив никогаш да не слушам што ми зборуваат за другите луѓе, тоа го сватив и многу уживам сега во процесите, бидејќи давам простор да ги откријам луѓето, да ги откријаме нашите светови и представата што ќе ја создадеме да биде таква каква што е благодарение само на нас 10. Еден да не е со нас, да е различен, тави ќе би требало да биде различна. Тоа е, како се вели, кога човек ќе влезе во процес каде што прво нема да се штеди и да калкулира со самиот себе, потоа и со другите. Постои ли джентлменство во театарот или е навистина едно море со ајколи што ви кажат? Па, прво постои, ти си еден од джентлмените во театарот. Знаеме јас и ти, многу други наши колеги што се джентлмени, што се посветени. Јас секогаш на студентите им велам дека во професионалниот театар и во било која професија во животот, човек кога ќе влезе во професионалниот живот учи две работи, како треба и како не треба. Така што од джентлмените учиш како треба, од другите учиш како не треба, но во секој случај ги учиш работите. Да, си го бираш ти тоа што тебе ти одговара најмногу. Значи спомнав професор, режисер, директор беше едно време на МНТ. Во кој од овие титули најмногу уживаш или си уживал? Па јас во принцип секогаш сум само режисер. Ова се друго се некои минливи категории, не знам, директор, сум бил селектор, уметнички директор на фестивали. Но тоа е некако искуство што го собирам во режијата и можам да го споделам во ајде менаџирањето или другата работа која што навистина ме исполнува е
е работата со студенти, бидејќи некако секогаш си на изворот. Кога си со студенти, никогаш не бегаш длабоко во водите што се застоени, него некако со нив си секогаш на изворот и секогаш учејќи ги нив и секогаш се преиспитуваш до каде си ти. Но сметам, барем за уметноста, тоа е како во боречките вештини, дека треба за да предаваш и да бидеш добар професор, треба си сериозно да работиш во твојата професија. Јас сум противник на тоа, на голем број на дели, дека може да се предава без да се работи. Мислам дека треба да се истражува. Мислам дека треба да си го прошол процесот на Шекспир, на Чехов, на Достоевски, за да како се вели, за да можеш да ги воведиш луѓето. Или треба да си имал условно доволно падови во професијата за на другите да ги научиш и како да паѓаат, но и како да летаат и потоа да останат во воздухот. Така што, да, работата со студентите ми исполнува некако многу посебно кога ќе видиш едни млади луѓе кои што ќе дојдат на 18 години и како полека се градат, има свој систем на вредности. И оно што е поинтересно во нашата професија, ние создаваме колеги. Јас тоа никогаш не го заборавам, дека во уметноста особено, дека создаваш колеги со кои што треба да работиш на сцена. Така што, еве, денес ми е многу драго што со еден прекрасен колега разговараме по неговата емисија. Ти благодарам, Дејан. Баш тоа сакав да кажам, со сите професори што ми биле гости, да сега кажувам дека тоа е една од најџентлменските професии, затоа што нели џентлменот треба секогаш да е спремен да даде на другите. Така да, мило ми е што го правиш тоа и што уживаш во тоа. Сега ќе те поканам да се напиеме по една чашка бело винце, да се освежиме доколку сакаш и да промениме локација. Истражувањето е мајка на освојувањето. Старата кинеска вели, 7 пати падни, но 7 пати стани. Никогаш не застанувај. Деки, што мислиш, дали во Македонија мажите се поддржуваат меѓу себе? Дали се доволно джентлмени? Во генерално зборување, не во професијата. Па, мислам дека да. Дека се повеќе секојдневието ме убедува. Ми го потврдува тоа. Мислам дека джентлменството би рекол тоа, тој начин на живење кој што некако дури и Скопје си го има изградено, тој би рекол се повеќе сретнувам современи джентлмени во ова урбано начин на живење, така што мислам дека некако пријателството, особено пријателството кое што се стекнува и преку работата е базирано на джентлменство. Ти доаѓаш, потекнуваш од Битола, нели? Тоа е градот на конзулите, кажано, градот на еснафот. Студираше во Софија, ако не се лажам, живееш во Скопје. Кога ќе направиш паралела помеѓу овие три града на тоа едно джентлменство што го имало некогаш и што го има сега, каде мислиш дека е најмногу концентрирано тоа джентлменство? Па, јас мислам дека се она што е важно за мене како човек, како личност, дека се разбира, прво е поврзано за Битола, за местото на каде што човек се родил, ги стекнал првите навики и образованието, а од друга страна Софија, каде што сум се изградил како личност во професионален план. Јас секогаш велам и со пријателите во Скопје дека всушност битолчанец не означува само место положба, дека да се биде битолчанец тоа е состојба на духот. А кога велам состојба на духот, како се вели, тоа е поврзано со конзулите. Конзулите би требало да се денес современите джентлмени или се она што го бара модерниот начин на живење. Голем впечаток ми остави Софија како град кој што некако го дише секојдневието во чекор со европските трендови и вредности, особено во културата, во театарот. И сега кога работев таму пред две години,
веќе на дистанца имав повторно можност некако да 2-3 месеци да бидам во тој град и да се дружам со колегите, да посетувам доста културни настани кои што се во чекор со се она што се случува во Европа, а Скопје ми се допаѓа дека Скопје некако колку е големо, толку е и мало во смисла дека некако си го задржува или се труди да си го задржи малскиот начин на живење. Всушност, многу сум среќен еве што во мојот малски кафе бар го снимаме разговорот и тоа ми се допаѓа. Мислам дека сепак како би требало да одберам, некако мислам дека Битола би го одбрал како местото каде што е расадникот на вистинските джентлмени. Да. Извинувам, жар. Ќе се сложам со тоа, иако да ја имат прилеп, нели? Кога ќе ти спомнат вистински вредности, животни вредности, што прво ти паѓа на памет? Ми паѓа на памет, прво, зборувавме, нели, дека човек мора да научи да простува. Тоа е основата да се оди напред. Мислам дека смислата е секогаш во подадената рака, дека смислата на вистинските вредности е секогаш да не бидеш причината за рушење на некој зид, а да бидеш причината за градење на мост. И она што многу често го забораваат луѓето и мислам дека оттука доаѓаат сите проблеми, па ги забораваме вистинските вредности. Јас мислам дека многу често луѓето забораваме дека сме смртни. Забораваме дека животот има почеток и има крај. Кога би ја имале свесноста постојано за смртноста, многу повеќе би ги вреднувале работите и многу повеќе би го вреднувале секојдневието, нели? Затоа што човек секогаш треба да ја бара смислата и во малите работи, не е смислата секогаш во големите работи. Тоа е исто, животот е исто како еден сликар кога слика голема слика. Тој секој мал детал, секоја нова нијанса, обоен детал ја создава полека големата слика, наречена живот, или секоја нова нота во делото на Моцарт е важно за да стигне до реквиемот. И мислам дека треба повеќе да обрнуваме внимание не само на широко на мелодијата, него на нотите, на ситниците и учејќи ги така работите да ја наоѓаме, би рекол, нашата животна джез импровизација, односно, нели, познатата мелодија да ја свириме на некој оригинален начин. За актерите велат дека живеат малку подолго од обичните смртници, затоа што барем секоја вечер на сцена по 2 сати можат да живеат во еден туѓ живот. Значи, кога имаш сопруга која што ете живее многу туѓи животи, сигурно е тешко да гостуваш нејзиното срце. Дали можеш да се сетиш на првиот состанок, дали беше джентлмен или не, како сето тоа се случи, таа хемија помеѓу тебе и Бица? Па, интересно е што ние работевме представа заедно. Така што после представата во Драмски, која што сега веќе има симболично име, Падот на невиноста, се викаше представата, всушност јас имав 2,5 месеци можност секој ден да бидам джентлмен, така што имав доволен простор и се сеќавам дека на првиот состанок бевме излезени на вечера, така што имавме на многу убава вечер, но веќе 2,5 месеци работевме заедно во процеси. На некој начин веќе имавме можност да се запознаеме одблиску и да видиме, нели, бидејќи во работата некако најдобро го гледаш човекот кој му се недостатоците и квалитетите. Да, ова ми е многу интересно што го кажав, дека секоја вечер всушност актерот влегува во туѓ живот, во туѓа кожа. Јас мислам дека многу малку се зборува генерално на таа тема во јавноста, дека актерската професија токму затоа е една од најтешките професии во животот. Јас сега под периодов почнав да пишувам една книга за театар, каде што пишувам за она што јас го работам, за режијата, за генерално за професијата, меѓутоа и за актерската професија, бидејќи сметам дека да играш лик кој што има голема трагедија во себе, кој што
му се случуваат многу работи, да не забораваме дека представата сама так е зипувана форма на животот. Во 3 часа ти добиваш зипувана форма, нели, на еден човечки живот. И многу малку се разговара за тоа што значи 2-3 месеци да создаваш лик каде што ти го тренираш организмот и мозокот, мислата, информациите што ги прима, да ги прима како него да му се случува. И се разбира, тогаш би требало се запрашаме која е цената која што ја плакате вие актерите, например, играјки една медеја која што ги губи сите деца, ги убива и така, нели, што значи кога тоа го поминува мислата, но го поминува и вашето тело. Така што, навистина, секогаш кога работам со актерите, никогаш не заборавам дека ја имат една од најтешките професии во уметноста и од друга страна дека вие сте почетокот и крајот на постоењето на театарот. Вие сте смислата. И затоа кога ќе ми речат колку ви убаво на вас актерите цело време си играте, се зафркавате на сцена, викам да, така е, затоа ќе се добиваме бенефициран стаж. Точно. Кажи ми, како се опушташ после напорни проби, си доаѓаш дома, некога ќе заглавиш во бифе, нели тоа ние си имаме такви навики, но кога ќе си дојдеш дома, онака, ти била или пробата лоша, или па премногу добра и сакаш да се осамиш, како се опушташ? Па, мислам дека секогаш имаме со сопругата ритуал на да се испие чаша добро вино, во зависност од периодот, бело или црвено. Не знам, сакам во слободното време преку викендите да се дружиме со семејството, со пријателите. Например, знам да подготвувам одлично риба. Можам и да те уверам во моите способности, да те покарувам официјално. Баш ми е драго. Така што, така, некако мислам дека е тоа многу важно човек да има еден круг на луѓе со кои што, така, ги споделува своите мисли, своите погледи. Луѓе пред кои што не може да биде, да дише без фасада, да биде она што е. Тоа е многу важно. Имам еден пријател со кој што знаеме од време на време да испушиме пура заедно. Знам некогаш да се релаксирам со луле, например, исто така. Меѓутоа, она што е вака, тоа е баш кога имам слободно време, инаку, да, добрата чаша вино ја почитувам многу, бидејќи мислам дека да се направи добро вино е како уметност, треба да си уметник за да направиш добро вино. Уште сакав да те прашам, имаш ли некое хоби, нешто што те трга од театар на страна, нешто што те одвојува од тој друг живот? Па, морам да признам дека со работата многу малку го имам тоа време или некогаш го имам многу, зависност, бидејќи изминатите 4-5 години поголемиот дел од работата ми е поврзана во регионот, така што некогаш и по месец-два и не сум во Скопје, така што кога сум тука, едниот дел од денот го поминувам со студентите, бидејќи да го исполнам времето и што сме го пропуштиле, да го надохнадиме, а другиот дел да бидам со семејството и со пријателите, така што слободното време во слушање музика, гледање филмови. Преку лето сега дојдов во онаа фаза, нели, кога човек веќе дојде во средните години, тогаш е, како што велат, второто препрочитување на големите дела, нели, велат, на пример, Достоевски се чита 3 пати во животот, тоа си млад, на средна, јас сум сега на таа средна фаза и да, се обидувам некогаш да го искористам времето за себе, да ги прочитам работите што ме интересираат, да ги пратам, да ги преповторам, бидејќи со работата некогаш многу долг период сум фокусиран на определена литература која што не дава многу слобода, но така, дружењето со пријателите, филмовите, посебно, не знам, руската кинематографија ме фасцинира, руската литература во принцип. Дури сега има некои филмови од руските култните кои што се надевам дека ќе ги поставам и во театар. Еден од тие е Левиатан филмот кој што така ме фасцинира со темата и едноставноста на која е целото нешто раскажано, така што се
се надевам дека брзо, по брзо време, дека и него ќе можам да го направам во театар, така што тоа е оно што го трошам слободното време. Навистина ми е драго дека што уживаш во животот од сите можни сфери и збегнување и случувања. По тој повод ја сакам да ти ја подарам мојата прва и единствена книга за сега, да продолжиш да ги негуваш добрите навики и се надевам дека ќе пронедеш некои стихови што ете може би ќе те инспирираат понатаму во живот. Ти благодарам многу, ќе прочитам со задоволство. Ти благодарам за прекрасниот разговор, за можноста да бидам дел од оваа мисија, малку да поразговараме. И всушност, разговарајќи во овој втор дел од емисијата, мислам дека изборувајќи кои се работите што не опуштаат и што како човек треба да го помине слободното време, некако мислам дека секогаш стигнуваме до таа важна работа, дека да се биде джентлмен, подразбира да се биде умерен во се што се прави во живот. Апсолутно. Но не на сцена додека е подобран од него. Тоа не. Да. Ти благодарам деки и навистина се гледаме и приватно за рибата. Товарен. Мислам дека е многу важно во се што работиме во нашиот живот да бидеме добар пример. Бидејќи сметам дека во секојдневието треба секој од нас да покажува зошто е човек од човек, односно кои се сите оние квалитети и особини кои што треба да бидат составен дел од животот на секој човек, да се трудиме да бидеме пример и да ги менуваме работите преку личниот пример. Мислам дека е многу поважно преку личниот пример да покажуваме како треба, отколку да наоѓаме забелешки кај другите луѓе, да бидеме пример на своето семејство, да бидеме пример кај помладите колеги, да бидеме пример што значи да се биде одговорен граѓанин, да бидеме пример на како треба да човек да ги спроведува и какви професионални навики треба да има. Така што мислам дека е многу важно добрите навики да се негуваат и преку личен пример да бидат составен дел од нашиот живот. Сигурни сме дека секој маж во својот гардеробер има неколку кошули кои се наменети за секојдневно носење, како и за свечени пригоди. Кошулата е знак за елеганција, добар вкус и неизоставен дел од стилот на еден модерен маж. Изборот на кошулата, модел, облик на јаката и начинот на закопчување, боја и дезени денеска се огромни и ни дозволува да имаме различен тип на кошули за секоја пригода, како например за на работа, за неофициални пригоди или пък за свечени пригоди. Вистинската кошула, која се закопчува на копчиња, настанала кон крајот на 19. век, кажуваат модните историски извори. Пред тоа тие се облекувале преку главата, немале копчиња, се носеле под гардеробата како долна гардероба и многу од мажите ги носеле за спиење. Првите кошули кои се појавили, кои изгледале како денеска, биле бели и представувале статус и престиж во машкиот моден свет. Баш поради тоа што барале посветено одржување и негување. Само имотните луѓе во тоа време можеле да се дозволат квалитетна бела кошула, која што барала многу одржување од типот на пеглање и перење, односно имале оние кои имале послуга која што им одржувала гардеробата секогаш свежа и чиста. Многу од луѓето не можеле да си го дозволат тоа. Уште па поретки биле оние кои можеле да си дозволат различни типови на кошули. Како во минатото, така и денеска, белата кошула се смета за еден од најелегантните модни парчиња во машкиот моден свет. Таа се прави од различни материјали, како што е свила, сатен, памук, лен, како и различни сатенски комбинации, кои го олеснуваат одржувањето на кошулата денеска. Квалитетната и добра кошула може да се препознае по многу работи, по начинот на кој е скроена, по материјалот, по отворите за копчиња и така натака. Во изгледот на кошулата и во низините квалитети големо влијание има и јаката. Цврста јака која не го менува обликот е одраз на елегантна кошула, додека опуштената и мека јака е за кежуал кошулите. Кошулата е синоним за добар стил, најмногу поради тоа што се носи во свечени пригоди во комбинација со костум. Во зависност од самата кошула, многу е важен изборот на вратоврската или лептирмашната, што е исто така неизбежен дел од свечените пригоди и моментите кога сакаме да се покажеме во најдобро светло и да оставиме добар впечаток.
Затоа нема дилема дека кошулата е неизбежен дел од машкиот стил. Тие говорат дека држите со самите себе си, е истакнуваат машкоста и ви нудат можност да го пронајдете својот стил за секоја пригода. Многу малку работи на светот знаат да го расипат првиот печаток, а една од тие е изгужваната кошула. Колку и да имате перфектен стил, доколку имате изгужвана и нечиста кошула, се ви пропаѓа во вода. Не е лесно пеглањето на кошулите. Девојките може би подобро се сноѓаат, но сепак, кога тогаш ќе се случи оваа обврска да морате да ја правите самите. Мажот кој што има стил, секогаш знае колку е важно одржувањето на кошулата. La vita è bella. Животот е убав, но само ако знаеш како да го живееш. Бидете умерени, бидете джентлмени и негувајте добри навики. А за да и вие ги негувате вашите добри навики, гледајте Gentleman Magazine на македонската телевизија.